Рождество на Пресвета Богородица. Светата Дева Марија се родила од своите стари родители Јоаким и Јан. Татко ѝ бил од племето Давидово, а мајката од родот Аронов. Така, таа по татко била од царски род, а по мајка од родот архиерејски. Со што го предскажувала и тоа, дека оној кој од неа ќе се роди како цар и како првосвештеник. Незините родители биле веќе стари, а и немале деца. И затоа биле посрамени пред луѓето и скрушени пред Бога. Во својата скрушеност се молеле на Бога со плач, да ги израдува со дарување на едно чедо, како што некогаш Бог со таква радост ги израдувал старецот Авраам и старицата Сара, дарувајќи им го синот Исаак. И Бог ги израдувал со радост, што е далеко ги надминала сите нивни очекувања и сите најубави соништа. Им се дарувало не само ќерка, туку и Богомајка. Богородица е родена во Назарет, а на тригодишна возраст била одведена во Ерусалимскиот храм, од каде што пак на 15 годишна возраст повторно се вратила во градот Назарет за да ја чуе благовеста на светиот архангел Гаврил, дека таа ќе биде родилката на Спасителот на светот, Синот Божи. Празник на Света Богородица Калишка. Во манастирот на Пресвета Богородица, близу до селото Калишта, западно од градот Струга, Светата Богомајка ја покажувала својата сила и милост низ многобројните чуда. Многумина болни биле исцелувани чудотворно, а разбойниците кои намислувале да го ограват манастирот или пак да ја осквернат оваа светиња, биле остро казнувани од невидливата сила што се појавувала. Во храмот се наоѓа и чудотворната икона на Света Богородица, а во близина на храмот има две целебни води, едната на Свети Петар, а другата на Свети Анани. Недалеко од главниот храм се наоѓа параклисот посветен на светиот Атанаси, кој што е сместен во една пештера. Празник на иконата на Света Богородица Почаевска. Во Волинската губернија, близу Почаев, се наоѓа познатиот манастир на Пресвета Богородица, каде што Богомајката се јавила околу 1340 година на едниот од двајцата монаси кои се подвизувале во една пештера во близина на манастирот. Од тогаш, тоа место постанало непресушен извор на многубројни чуда што се јавувале по застапништвото на Пресвета Богородица. Овој празник спаѓа во редот на неподвижни празници и секогаш се празнува на истиот датум. Пресвета Богородица, спаси ме!